Поради големиот број на нови случаи, Комисијата за заразни болести предложи нови мерки до владата со цел заштита на населението од коронавирусот. Меѓу нив е и задолжително носење маска на отворено и кога сте сами. Екипата на телевизија Здравкин беше на терен со цел да го дознаеме мислењето на граѓаните за тоа дали ја поддржуваат оваа мерка или не. Што сметате за маските на отворено? Дали треба да се носат сега со новите уредби на владата? Па, кога предложат они, зошто да не се носат? Ја носам. Јас си ја носам ради здравствени причини, гледам. Сега некаде отворено кај што сум, ја тргам така, ама онака. А сега ако мислат они дека треба така да биде, така ќе биде. Па ја носам и дома и надвор, секако носам. Дома не, пред да јадам, ја вадам. Мора да носиме. Што мислите за новата мерка носење маска на отворено дури да сте сами? Исправно. Треба, треба да се носи маски на отворено, треба. Маските треба да се носат и на отворено и на затворено. Обавезно. Значи, се зависи од совеста на самите граѓани. А бидејќи не сме свесни, ја гледам младиве, конкретно кафициве, и секаде се прават муабет, значи треба воопшто обавезно да се носи. Без разлика кај се наоѓаме. Меѓутоа, дел од граѓаните на Велес сметаат дека не треба да се носат маски на отворено кога се сами. Не, не. Затоа што се штетни. Ами не би требало сега, ако е на отворено, зошто? Кога сме сами, мислам, настрана, ја не. А кога е вака, кога влегувам во дуќанче, обавезно си ја носам се, до дома. Инаку, предлозите на Комисијата за заразни болести до владата, како што се носење маска на отворено, примање на гости до четири лица и забрането групирање на повеќе од четири лица после 22 часот, ќе се донесат дополнителни законски измени за нивно уредување.